И граѓанскиот сектор да се вклучи во грижата за деца во предшколска возраст. Ова е предлог на МВО секторот, превземен како пример од европските искуства, каде соодветни граѓански организации се активно вклучени во грижата и работата на градинките. Да адаптираме една рамка која што е изготвена во рамките на Европската Унија, со надеж дека наскоро ќе стане и препорака за сите земји членки и земји кандидатки, во која се повикуваат земјите со целокупниот нивен апарат и со работката со граѓанското општество, со родителите, со стручните установи да го подобрат следењето на квалитетот, да го подобрат градењето на квалитетот во најразлични домени. На овој начин ќе се намали и притисокот во градинките, каде има континуиран проблем од недостиг на пари и персонал. Ќе инвестираме во човечките ресурси во градинките, затоа што тоа е еден сектор кој што беше запуштен. Имаме недостаток од повеќе од 2000 воспитувачки и негователки на територија на Македонија, но токму затоа ние веќе во февруари месец оваа година пуштивме повеќе од 480 вработувања на неопределено време. Со тоа се добива стабилност кај воспитувачките, негователите и градинките, дека тие може да работат и да го прошируваат понатаму капацитетот. Втората работа е дека многу поголема сума, околу милион и пол евра до 3 милиони евра различно, мислам, зависно како ќе биде потрошувањето, се спуштија во блок дотации за гради. Вклучувањето на МВО секторот во градинките во Македонија ќе започне како пилот проект, а истиот ќе биде основа за формирање на национална рамка за планирање на образованието на децата.